Денови воздржувањето на граѓани гласно кое ги застапува правата на текстилните и кожарските работници посочи дека и понатаму оваа група на работници кои се 30.000 на територија на Источна Македонија се маргинализирани и никој не ги застапува нивните права. Според него овие работници земаат плата преку трансакцијска сметка, но дел од нив платата ја земаат и на рака во плик, што е кршење на законот и затајување на данок. И притоа констатира дека никој од надлежните институции во државата не врши контрола на ваквото грубо кршење на законите од страна на работодавачите. Текстилните работници се најниско платените работници во државата и не постојат реални синдикати кои ги штитат нивните работнички права. На хартија тие се членови на репрезентативен синдикат во склоп на ССМ, но реално синдикатот повеќе е од корист на работодавачот, бидејќи преку репрезентативноста која работодавачот успеал да ја наметне кај работниците и ги зачленил во синдикатот, добива можност да донесува и менува закони во своја корист. Една таква измена стои во Законот за минимална плата, каде во спорниот член 2, нормираниот ученок на работниците, не им дава можност за реална заработка и земање на поголема плата и покрај нивната максимална ангажираност. Нормите во текстилните фабрики се нереално поставени и работниците не можат да ги постигнат. Поради тоа произлегува дека на овие работници најтно им е потребна правна помош која им ја нудат невладени организации и Хелсиншкиот комитет со цел проблемите да се актуализираат и правно да се разрешат. Инаку и покрај гласно искажаната грижа за овие работници, Сдруженијето не посочува кои и чии конфекции го кршат законот. Иако сигурно има сознание, бидејќи работниците што ги пријавили неправилностите, сосема логично кажано од која фирма доаѓаат, односно кој им ги скратува нивните права. Неофицијално меѓу недисциплираните има и кочански конфекции, но не се знае нивниот број и нивните имиња.